да ви го честитам Меѓународниот ден на жената, 8 март, на сите жени, без разлика на нивната определба по етнички основ, политичка, верска или било каква определба. Оваа година, навистина е година на промените, а промените ги носите вие жените. Можеби бев еден од првите кој што реков дека не не бива нас мажите ни дома, ни на работа. И тоа е така, драго ми е што денеска сите мажи тоа го сваќаат. Сакам да испратам порака да продолжите со поривот во вашите срца, да се борите не за СДСМ, за нашата Македонија. Оваа битка за нашата Македонија. Која што заедно во борба предводена од вас жените ќе ја направи нашата земја поубаво катче и за нас, сегашните генерации, но и за генерациите кои што доаѓаат. Сигурно чувствувате дека во овие денови и месеци позади нас на борба за подобра Македонија сме вградени сите. Сме вградени сите, а тоа најмногу е изразено и кај жените заради тоа што мултиетничкиот признак кој што на оваа борба и го дадовме си во овие месеци е нешто кое што ни ги топли и грее душите и веруваме дека само така заедно и сплотени ќе изградиме поквалитетно општество за сите. Ви посакувам лично здравје и среќа на вас, на вашите семејства и на сите жени во нашата Македонија. Да сте ми живи и здрави.